Нова измама во Штип. 65-годишен пензионер е олеснет за 1000 евра. Шемата на измама веќе е проверена и успешно реализирана во градот, но очигледно дека сѐ уште добро функционира. Актери и овој пат се две лица кои со срцепарателна приказна бараат голема сума на пари од навидум случајни минувачи. И истите, бидејќи не ги разбирале нашите банкноти, побарале од пријавителот да им даде парични средства евра, за да ги однесат кај доктор заради лекување од случајна сообраќајна незгода, пошто пријавителот им дал 1000 евра, а како гаранција дека ќе му ги вратат парите, му дале еден рачен часовник. Последната измама во Штип е втора за кратко време и причина за апел од полицијата: пензионерите да не наседнуваат на вакви приказни. Секторот за внатрешни работи Штип апелира до граѓаните да внимаваат кога непознати лица од нив под различни изговори бараат парични средства, а како залог за паричните средства им се нудат златни предмети. Сепак, колку лицата во поодмината доба знаат да ја препознаат измамата и да се заштитат од неа? Има ги, има ги превише. На мене ми се има случено. Па дојде еден, дрва кобајаги ќе продава, 200 динара ми треба за гориво да ставам и зема и парите и не се големи пари, ама сакам да кажам дека стварно може да те измајмунат за на брзина. Пред само два месеца, жртва на измамници беше 81-годишен старец од Штип, кој на улица на двајца непознати му побарале пари за операција на жена, а тој извадил од банка и им дал 2000 евра. Засега е непознато дали се работи за истите измамници или за други кои ја користат истата шема.